Дали знаете дека химната на Палестина е напишана во 1982 од Панде Манойлов, новинар и писател од Битола. Песната е испеана по трагичните настани во логорите на Сабра и Шатила, преведена е на арапски и стана своевидна химна во целиот арапски свет. Палестинецот Абас Абделкарим, студент во Скопје, ја превел песната и ја објавил во Елталија во Кувајт. И од тогаш песната стана општо позната во арапскиот свет. Во 2006 година во радиото Монте Карло, во емисијата на арапски јазик, оваа песна е прогласена за најубава странска песна посветена на Палестина. Панде Манойлов, кој беше член на Друштвото на писателите на Македонија и автор на 12 книги на поезија и проза, воопшто не ни знаел за популарноста на неговата песна. Палестина, откорната од душата. Додека јаваме на одмаздата, елен си игра со исушен папрат. Додека јаваме на одмаздата, во тишината на пустината, обстојува коренот. Во тишината на пустината, како одвлечена вода, смртта кон изгрев не носи, како одвлечена вода. Дали знаете дека Анастасиј I или Флавиус Анастасиус, византиски цар од крајот на 5 и почетокот на 6 век, е најзаслужен за градбите во Македонија? На својот наследник тој му оставил 320.000 фунти злато. Токму со овие средства Јустинијан I тргнал во походи и уште поголеми освојувања, но започнал и големи градежни зафати, од кои најголемите се токму во неговата родна земја Македонија. Тогаш се градат импозантен број на тврдини, мостови, патишта, цркви, манастири и дури и цели градови. Тогаш е изграден и градот кој го носел неговото име, Јустинијана Прима. Основниот зидарски слог станал емплектонот. Лицата на зидот се градат од едри и приделкани парчиња камен, додека јадрото од зидот се лиело од ситен кршен камен со многу малтер. Главно се користела свежо гасена вар, која цврсто се лепела за каменот и оставала бројни шуплини, давајќи му на зидот максимална еластичност. Благодарение на ваквите цврсти конструкции, голем број тврдини од тоа време останале добро сочувани ни средниот век, а некои допреле и до денешен ден, и лесно се препознаваат. Самоиловата тврдина, Маркови кули, Скопско кале и така натаму.